100 динари, 200 динари. Ана, види, Јосип Броз Дритон. Што правиш бе таму? Истражувам. Што истражуваш? Е, па ми искочи наталната карта на другаров. Кој другар бе? Другарот Јосип Броз Тито. Ти гледаш натални карти, а мене ми збориш за вонземени дека немало. Роден 7 мај 1892 година, што го прави бик, по знак лав, а у месечина е девица. Уран и Марс му се доминантни планети, што го прави страствена личност, револуционер и секогаш спремен за акција, точно како што е Тито. Никогаш предвидлив, а одсечен и лукав во комуникацијата, но доволно храбар да се бори и да поместува планини, благодарение на Меркур и Марс. Ѕвездите запишаа да отиде во Германија како тест возач во Мерцедес кога бил млад. Сепак, најважната ѕвезда во неговата карта била црвената петокрака. Тоа дете порасна и им покажа среден прст на Хитлер и Сталин.